Оние што не биле во Лесново и во посета на Лесновскиот манастир, мотивација за да го направат тој чекор несомнено ќе добијат од прекрасните дела работени во рамките на 27-та ликовна колонија Лесново 2018. Делата живописно и автентично, преку 16 ликовни цртежи, работени во акрил и масло на платно, будат инспирација за посета на овој регион кој покрај природна има и своја духовна убавина. Ја отвараме Лесновската ликовна колонија, која се одржа минатото лето, 2018, траеше точно една недела, од 27 јуни до 1 јули. Колонијата се одржа во село Лесново, учество земаа 16 уметника, бидејќи има меѓународен карактер, секоја година имаме гости како од Македонија, така и од други држави. На 27-та по ред Лесновска ликовна колонија зема учество уметници од Република Србија, Република Бугарија, Англија и Русија. Работеа во акрил и масло техника на платно, инспирирани од недопрената природа на село Лесново, Лесновскиот манастир, понатаму старата архитектура на Лесновската куќа и целото карпесто опкружување на овој наш вулкански регион, кои се и секогаш инспирација и мотивација за сите уметници кои доаѓаат овде на колониите Лесново и преку своите дела го анимираат овој наш културен регион. Оваа изложба во фоајето на Домот на културата Тошо Арсов ќе биде отворена десетина дена, а на репертоарот на оваа институција веќе во сабота е сатиричната представа „Го силуваме ежот“, чиј автор е Маријан Ангеловски, и картите веќе се пуштени во продажба.